годината имаше протест на регионалниот пат градско Битола од жителите кои што не сакаат компанијата Бектелинка да прави ископи во близина на селото Ореовац, со образложение дека им се загрозени домовите. Барали може би владата некој алтернативно решение да им се помогне во луѓето? Многу проблеми имаме. Ние тоа сме оказале. И тоа се проблеми кои што се наследени од минатото. Ако ви кажам дека требало имотноправните односи, претходната влада преземала обврска имотноправните односи да ги реши до средината на минатата година, ако не месечно треба да плаќаме 3 милиони евра пенали, тогаш се ви јасно, сега требаше 36 милиони евра само по основ на пенали да плаќам. Разговараме се, трудиме, јас се чувствувам со собствениците на таа викенд населба таму и сочувствувам со нив и сакаме да помогнеме. До сега единствено решение е да се користи друго место. Да се користи варовникот од друго место. Тоа значи дополнително 18 милиони евра. Тоа значи 18 милиони евра плюс треба да платат граѓаните ако се за транспорт само, ако се користи варовникот од друго место. Е, сега треба да бараме второ решение. Треба да бараме трето решение. Мораме да најдеме решение затоа што следното значи арбитража и следното значи 1 милијарда граѓаните да платат поради изгубен спор. Многу се едноставни работи. Затоа предупредувам. Затоа молевме. Немојте ова да го правите. Не затоа што не сакаме автопат. Сакаме. Ама дајте да го направиме како треба. Криво засадено дрво, криво ќе изврати и сето понатаму е проблем. Тоа се проблеми кои што ние мораме да ги решаваме. Потрошиле 300 милиони евра без никаков прогрес. До вчера протестира во местото Баница во близина на Густева, денеска протестира во Прилеп, ќе продолжат овие протести. Ние сме свесни дека тоа ќе се случи заради тоа што овој проект треба да се реализира, затоа што ако не се реализира, одиме на арбитража, штетата ќе биде огромна.